Комитетот за светско наследство на УНЕСКО, 45-тата сесија во Ријад одлучи: Охридскиот регион останува на листата на светско културно и природно наследство со исклучително универзална вредност. Комитетот ги уважи нашите напори, како и заедничките напори со Албанија за зачувување на овој престижен статус. Но останува добар дел од препораките за она што треба да го сработиме и ние и Албанија, и потенцирам дека заедно ги споделуваме природните убавини на овој уникатен регион, но исто така еднакво ја споделуваме и одговорноста за зачувување на Охридското езеро и богатото културно наследство. Експертските тимови на двете држави заеднички ги изготвија стратегискиот план и акцискиот план за рехабилитација на природното и културното наследство на Охридскиот регион. Тоа е значаен чекор во детектирањето и справувањето со факторите кои имаат негативно влијание врз вредностите во регионот. Од нашата натамошна засилена соработка ќе зависи имплементацијата на посочените мерки за рехабилитација на регионот. Сакам да напоменам дека планот за рехабилитација е позитивно оценет од страна на Комитетот за светско наследство, што е потврдено и со одлуката од сесијата на Комитетот во Ријад. Тоа ги потврдува нашите искрени намери и подготвеност за работа и интензивна соработка. Да, останува престижниот статус, но остануваат и препораките за негово зачувување. Препораките не се лесни и нивното реализирање бара наше целосно внимание. За да постигнеме успех во тоа, неопходно е секој да го понесе својот дел од обврските, и централна и локална самоуправа, и установите и граѓаните. Впрочем, обврските се точно адресирани. Многу работи од препораките ги имаме почнато, но останува нивната целосна реализација. Треба постојано да го имаме предвид фактот дека нашето непостапување по препораките ќе биде причина за впишување на Охридскиот регион на листата на светско наследство во опасност. Сакам да се заблагодарам на земите членки на Комитетот за светско наследство што ги препознаа и ги уважија нашите напори. Во исто време сакам да им се заблагодарам на сите вклучени во процесот на зачувување на статусот на Охридскиот регион. Членовите на работните групи, експертите, министерствата, општините, граѓанскиот сектор, за професионалната и искрена соработка во изминатата година и пол. Важноста на Охридскиот регион е немерлива и трајна. Затоа наша должност е да не го загрозуваме нашиот Охридски регион, регионот кој светот го препозна и ја верификува неговата уникатност, една од 39-те мешовити добра во целиот свет, односно 43-те прекогранични добра. Ја споделуваме и загриженоста за климатските промени во светот како сериозна закана и врз нашето природно и културно наследство. Апокалиптичните слики од пожарите и поплавите мора да ги толкуваме како последна опомена за човековата негрижа кон својот единствен дом, оваа планета. Климатскиот колапс започна. Ќе предупреди генералниот секретар на Обединетите нации Гутереш по извештаите на Светската метеоролошка организација. Климатолозите се категорични дека со ова ниво на глобално затоплување светот е пред хаос и дека е време да се каже вистината. Затоа предизвиците на 21-виот век како никогаш досега ги будат нашата одговорност и нашата солидарност. Тука сакам да ја потенцирам големата улога на УНЕСКО како чувар и промотор на овие универзални вредности. УНЕСКО е драгоцен пријател и во Охридскиот регион. А во времето што доаѓа, секое пријателство е како бисер. Токму таков е и нашиот Охридски регион.